Полицајците сѐ почесто ја напуштаат полицијата, бидејќи супермаркетите плаќаат повеќе. Платите ни се ниски. Моментално кај нас во затворска полиција исто имаме и плати, минимални плати, основна минимална плата. Работиме ризични работи, осудени лица што се доживотно, осудени лица што се на повеќе казни, кај што колеги од затвор Идризово веќе го напуштаат затворот и одат во Кам да работат, одат во Стокомак да работат, одат на фирми каде што има подобри услови, подобри плати. Причина за ова се ниските плати, ризичната работа, нападите врз полицајците, но и сѐ почести закани кон нивните семејства. Губиме животи, губиме трпение, нашите семејства буквално брутално се нападнати од сето она што луѓе кои едноставно се виновни по основ на многу закони, ги напаѓаат полицајците, тие не одговараат нашите полицајци, 320 полициски службеници се со одземено оружје, со одземен пиштол, а вршат службени работи. Од синдикатот бараат измена во законската регулатива која се однесува на следново. Промена на колективниот договор, барањето кое е за плата, кое е веќе барање, и самите гледате дека постојат одредени фирми кои имаат по 50-60 илјади денари, полицаецот е со 25 или 30 илјади денари, барања за измени на законите за внатрешни работи, законот за полиција, законот за внатрешни работи, колективниот договор и законот за работни односи, изменување, менување согласно потребите и согласно она што ние го потенцираме, за да се отстранат, односно сменат членовите и да имаме полиција која ќе наликува на полиција од типот на оние што се во окружување, односно на полиции од Европската Унија. Според сегашните закони е 3 години затвор. Вие барате 5, така? Да, бараме 5 минимално, па може и повеќе, зависи што дело, колку, која повреда ќе биде. Протестниот караван денеска тргна од Штип, а продолжува во Струмица, Куманово и други градови.